Речи си 50 прашања до советниците бе упатени до градоначалникот, раководителите на секторите и представниците на јавните предпријатија на денешната посебна седница на Советот на Општина Тетово. Се бараше одговори за чистотата на градот, за одржувањето на зелените површини, за инфраструктурата и градењето, за паркирањето, за кучињата скитници, за општинскиот долг и слично. Прашањата доаѓаа од членовите на Советот од сите политички партии. Советничката група на ДУИ реагираше дека градоначалникот не ги исполнил предизборните ветувања. Значи, од тоа што ние досега слушавме, видовме дека градоначалникот само дава образложение, значи не дава никаков одговор, а неговите одговори се дека ние го најдовме вака општината, ние немаме средства да работиме, ние ќе направиме, се до тоа значи се зборува за ќе, за идно време. Нема ниту еден проект направен за Општина Тетово. Инспекцијата, значи комуналната инспекција не го врши работата како што треба и тоа се докажа и во Советот. Градоначалникот Билјалка сами пак тврди дека обвинувањата на опозицијата не се издржани. Дополнително нивната работа е отежната токму поради долгот кој го наследиле од нив, односно од претходната локална власт. Значи, во ситуација кога тие се обидуваат да не да ни прават пречки, од друга страна, тоа го користат за да не критикуваат дека не работиме ништо, во спротиво, и во делот на јавното комунално, и во делот на другите проекти, граѓаните се свесни дека Тетово веќе стана градилиште. Значи, се градат булеварди, се градат патишта, се градат канализациони мрежи, се работи на студија за водоводната мрежа и граѓаните веќе го знаат тоа. Ако некој се обидува од опозицијата да создаде друга слика, нема да им успе за тоа што јас сум кажал дека и друг пат дека се работи за локална власт, се работи за проблеми кои ги тангираат секојдневно граѓаните. Значи граѓаните се свесни за тоа што се прави и што е променето и што е друго во делот на тоа што ние сме тука и тоа што било порано.